Како ти се чинат црниве листи? Ми звучи претенциозно дека мерата се толку многу пораки. А, прво, не мислам дека се толку многу пораки, а второ, сум некако повеќе од уверена дека тешко некои од тие пораки ќе бидат прочитани. Оти мислам дека пораката дека се работи за поткуп, слободата на Јалков, е толку гадно финале на се што се случи со таа приказна претходно. Значи, од сега натаму тоа се ќе се анализира како еден ужасен крај, бидејќи Артан посредувал, примил пари судијата, се претходно во тој случај. Што се однесува до директна злоупотреба на пари, за Артан можеле со врзани очи, еци, пеци, пец да избираат совршени примери, за кои можеме веднаш и да ја најдеме подкрепата. Лотари, сакаш безброј други, надзор во Бехтел и НК. Целото опкружување на проектот, што е длабоко контаминирано. Обраќањето на американската амбасадорка, толку има нелогичности. Зошто ја штитат нивната приватност? Проблемот во најголема мерка на црните листи е и сувереното право на една држава да одлучи кого сака, кого не сака на своја територија. Чии пари ги замрзнува, чии не. Нивото на точност на причините е далеку под нивото на точност на причините кои мора да ги спроведе еден суд овде.